Уникатен перформанс подготвуваат балерините на балетското студио Менада. Нивниот цветен танц ќе го одиграат на сцената во Центарот за култура во Тетово во понеделник, со почеток во 19 часот. По една година пауза, балерините ја враќаат насмевката на тетовци. Навистина, после тешка, да речам, година за работа, нашите балерини успеа да спремат 22 кореографии, кои што ќе бидат уживање за нашата публика после подолго време. Значи, Менада се представува на сцената, со тоа што за радост на сите родители и сите деца, се надевам. Па во Центарот за култура, нели, седиштата се обележани каде што публиката може да седне, нормално дистанцата е запазена, на влез ќе се мери температура на секој што ќе влезе, маските се задолжителни сепак во затворениот простор и капацитетот е 30% од салата, значи да биде исполнет, со тоа што Менада секако ќе ги почитува и овие протоколи. Здраво, јас сум Мила Глигоровска. Во балетско студио Менада одам веќе 8 години и поради короната, ете, имавме пауза од една година, која не направивме концерт, но сега, ете, конечно ги одбројуваме последните денови. Јас сум Анастасија Лозанова. Во детскиот концерт јас водам група детска, која сум како нешто принцеза. А во возрасниот концерт ние сме големи, кои играме поголема улога и сме како нешто доктори, но дојдите да видите и да дознаете што навистина сме сите ние. Јас се викам Наталија Наниевска и сум прва година на балет. Имам 10 години и премногу сум возбудена за наступот. Јас се викам Матеја Пауновска и ова ми е четврта година балет. Јас сум многу возбудена за концертот во понеделник. Балетското студио Менада подготвува и концерт за возрасни, кој ќе се одржи на 28 јуни.